Дарко Стојановски во интервју за InTV не откри кој е најубавиот момент за него во овој тежок период со коронавирус. Иако се надеваше дека оваа година за него ќе биде една од најуспешните досега, тоа не испадна баш така. А сето тоа поради пандемијата на коронавирусот. Откако ја доби првата награда од жири на Гоце Фест со песната «Сонцето од Кутлеш», следуваше неговата прва голема турнеја во Австралија во месец март, заедно со неговиот колега Спасен Силјановски. Иако нивните концерти во Мелбурн беа со рекордна посетеност, поради брзото ширење на пандемијата од COVID-19, тие беа приморани да се вратат во Македонија, каде што беа ставени во државен, но и домашен карантин. Најубавиот момент за него во овој тежок период, како што вели тој, е победата на најдобриот на листата и паричната награда од 400 австралијски долари, кои ги доделуваше сателитската Интелевизија во месец јули на своите музички соработници. Со плановите. Јас за оваа година планирам дека ќе ми бидете една од најдобрите години, бидејќи нели 2 март, 4 март бевме пристигнати ние во Австралија. Јас и Спасен, мојот сограѓанин, мојот колега со група Престиж. Преубаво започнавме турнејата. Направивме 3 концерти во Мелбурн и само што поедовме во Сиднеј ради короната, забранија таму сте и мораше веднаш да се враќаме. И постигнавме тука 14 дена карантин. Државен карантин, уште 14 домашен карантин. Така да, од коронавирус ова е најубавен момент. Така, точно. Откако ќе се среди состојбата со коронавирусот, Дарко ќе продолжи со своите планови. Како што вели во интервјуто за InTV, најпрво ќе сними спот за «Сонцето од Кутлеш», а потоа ќе следува и видеозапис за песната која што во моментов ја подготвува «Моја долна река». Let's go.